Викендот се одиграа натпреварите од 11-тото коло на ракометната Суперлига, откако дербито на колото го доби Алкалут, кој славеше со 22-29 над Охрид во Билен Извори, со што тимот на Кирил Лазаров останува единствениот непоразен тим во Суперлигата. Пролет слави голема и важна победа над Бутел во скопската пресметка за место во плейофот со резултат од 24-19. Бесинов на домашен терен запиша висок пораз, откако Тиквеш во Велес славеше над дебитантот со 22-33. Куманово стави крај на лошата резултатска серија, откако триумфираше над Радовиш со резултат од 30-26, со што тимот на Радовиш останува единствениот тим кој нема триумф во Суперлигата. Струга немаше сили за Вардар, кој лесно стигна до нов триумф со резултат од 25-34. Шампионот Еврофарм Пелистер со 46-24 го разнесе Прилеп во меч на тотална доминација на битолскиот тим. Во однос на табелата, Алкалут е на врвот со 22 бодови, Вардар е втор со 20 бодови, Еврофарм Пелистер трет со 18 бодови, а ПАХ Охрид е на четвртото место со 16 бодови. На петото место е Бутел со 12 бодови, а пак Тиквеш е на шестото место со 11 бодови, односно во зоната која води кон плейофот. На седмото место е Пролет со 10 бодови, место подолу е Прилеп со 9 бодови. На деветото место со 6 бодови е Куманово, Струга е место подолу со 4 бодови, Бесинов е претпоследен со 3 бодови, а на дното е Радовиш со 1 бод.